По две години реставрациски и конзерваторски активности, Златкова кула во Кратово денеска свечено беше пуштена во употреба од страна на американскиот амбасадор Џес Бејли и министерката за култура Елизабета Канчевска-Милевска. Овој споменик на културата од 14-тиот век доби комплетно нов интериерен лик и хортикултурно уредување околу кулата. Во кулата е сместена спомен соба на православниот светител Свети Ѓорги Кратовски, сувенирница и културно-информативен центар. Кратово е единствен, морам да кажам, град кој што има прекрасни кули, мостови, тунели и така натака. Мене ме радува што дел од повеќето од овие кули, кои што се автентични и карактеристични за Кратово, веќе се ставија во функција и на туристичка промоција, се заштитија. Покрај средствата од Министерството за култура, во уредување на кулата 97.000 долари вложи Американската амбасада. Амбасадорот Бејли истакна дека Соединетите Американски Држави преку Амбасадорскиот фонд за културна заштита досега издвоиле околу милион долари за реставрација на 12 културни локалитети во земјава. Тоа е доказ, вели Бејли, за длабокото пријателство меѓу двете земји и секако говори за почита што САД ја имаат кон наследството на Македонија. Градоначалникот на Кратово Мите Андоновски во знак на благодарност му подари уметничка слика од детската ликовна колонија и метална тока со мотиви од Кратовско.